Јован Манев сино ќе го имаше својот деби надпревар за турскиот клуб Адана Демиспор, откако изминатото лето стана член на овој турски клуб. Јован Манев, поранешниот младински македонски репрезентативец, кој во Адана Демиспор пристигна од Штипска Брегалница, игра на централната одбранбена позиција, а тој сино ќе го одигра целиот меч. Манев за телевизија Емнет изјави дека првиот надпревар го одиграл одлично, но сепак нема да биде задоволен само со ова и нема да застане овде. Ке чека уште шанси и ке даде се од себе, истакна Јован Манев. Инаку Адана со 5-0 ја солода екипата на Адијаман и се пласираше во четвртото коло на турскиот куп.